Со традиционално кревање на фестивалското знаме, денес започна фестивалот на забавни мелодии Макфест 2024, кој го доживува своето 39-то издание. Штип и Македонија овој викенд ќе, и штипјани ќе живеат во знакот на Макфест, со песните на Макфест. Она кое што мене ме радува е тоа што и оваа година организациски се подобривме во насока на модернизирање на фестивалот и во насока на презентирање на едни мелодии кои што ќе го одбележат оваа време. Никогаш нема да можеме да го вратиме стариот сјај на Макфест, но затоа работиме да го презентираме новиот сјај на Макфест и новото време, онака како што бара публиката. Што Макфест сценски и музички ќе понуди денес и утре? Можам да кажам дека сите подготовки се завршени, техничките, тонските проби течат во најдобар ред. Оваа година знаете дека изведувачите ќе бидат придружувани со оркестар во живо, така да дефинитивно публиката ќе може да ужива во овогодинешниот Макфест. Како и изминатите две години, и оваа година се обидовме и го реализиравме тоа во ревијалната вечер да имаме што повеќе етаблирани музички имиња, а вечерва имаме 14 изведувачи, не се сите дебитанти, дел од нив и настапиле на Макфест или на други фестивали, имаат некоја кариера. Меѓутоа, сметаме дека не се доволно афирмирани, иако пред нив веројатно престои голема кариера. На неколку часа пред почетокот, фестивалската атмосфера, учесниците ја опишуваат како одлична и овој пат. Прекрасна атмосферата, добра енергија, Штип како домаќин на Макфест, мислам дека веќе е добро докажан за тоа и се чувствуваме добро, спремни сме. Која песна ти се представиш? Мојата песна се вика „Не прашувај“, штипска екипа, Илија Чосевски да го поздравим, мојот драг композитор. Очекуваме добри резултати, песната е супер, добро поминува, така да само позитивни коментари до сега имаме. Нашите очекувања се првенствено добра дружба со колегите, јас мислам, пред се, пошто тоа ни е многу драго, затоа што не можеме често пати од настапите да се видиме, а сега можеме да се собереме сите на исто место и нели тоа моментот дека прв пат сме тука на Макфест и возбуденоста е доста голема. Добро, а со која песна ќе настапувате? Песната се вика „Ти и јас“. Во двете вечери ќе бидат изведени 28 композиции, а победникот ќе биде одлучен со гласање на публиката и стручното жири.